Како да се спасаат лица од простории каде има чад и пожар? Ваква обука добиваат струмичките пожарникари од страна на британската противпожарна единица Флориан, чии претставници деновиве се во територијалната противпожарна единица во Струмица. Со Флориан, струмичките пожарникари години наназад имаат соработка и добиваат едукација. Сега акцент се става како да се врши проветрување во опожарени простории, бидејќи статистиката покажува дека во вакви ситуации најчесто лицата умираат од вдишување на чад. Оваа тактичка вентилација, значи, се изведува со посебен вентилатор на таа намена, покрај природната вентилација која што ја има со отварање на врати и прозорци или засилената со било какви вентилатори, значи, ова е специјален вентилатор кој што се користи за брзо извлекување и проветрување на просториите во кои што има загрозено луѓе, а исто така и за самите пожарникари. Тука се опфатени сите можни, значи, подготовки кои што треба да ги знаат пожарникарите при приоѓање на објект кој што е зачеден, тоест гори, и целата постапка на сигурносни мерки кои што се превземаат пред се за лична заштита, а и за брзо евакуирање на самите повредени кои што се во објектот. Претставникот на англиската единица Флориан, Рој Бараклоук, истакна дека струмичките пожарникари имаат професионален пристап во работата. Со оваа едукација може да се овладаат нови вештини при спасување нечии човечки животи. That we are doing in Macedonia is in Strumica, but also in Tetovo and other parts of the country. Неколку години поред имаме соработка со пожарникарите од Струмица, но и од Тетово и од други предели во Македонија. Овде сме да им покажеме одредени техники како да се заштитат самите пожарникари, но и лицата кои се затечени во пожарени објекти. Струмичките пожарникари се добро мотивирани и имаат професионален пристап во работата. Making a big difference to the Соработката со Флориан од Велика Британија во изминатите години резултираше и со други обуки што ги стекнуваа струмичките пожарникари, но добиваа и донации во опрема за борба против огнени стихии, но и за технички интервенции.